Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Продолжува меѓународната афирмација и промоција на Охрид. Нашиот најголем туристички бисер деновиве се најде на првото место на листата на дестинации на Балканот кои треба да се посетат во 2017 година, креирана од престижниот магазин Vogue. Добре дојдовте во Охрид, крајно совршен град, полн со шарм на стариот свет, распослан на бреговите на блескавото Охридско езеро. Вака во една реченица е опишан нашиот најголем туристички бисер во престижниот американски магазин за мода и животен стил Vogue, кој го смести Охрид на првото место на листата на дестинации на Балканот, кои треба да се посетат во 2017 година. Локалните жители се шетаат по каменестата пешачка патека, кај чињата лебдат во осцилирачките води на блескавото Охридско езеро, а еден хор се подготува на степениците од црквата Света Софија додека започнува приквечерината. Ова место, кое е заштитено од страна на УНЕСКО, се наоѓа во пресекон на три национални паркови, привлекувајќи излетници, велосипедисти и планинари во градот, како и оние кои бараат одмор. А исто така, Охрид е совршено место за да се ужива во пенливата македонска винска реколта. Се вели во статијата по наслов 6 помалку познати туристички балкански дестинации кои треба да бидат на врвот на вашите листи за патување во 2017-тата. Понатака во текстот опишани се угостителските објекти кои со своите специфики се приказна сами за себе. Посетете ја најфотографираната знаменитост на Охрид, црквата Свети Јован Канео, и видете го градот од врвот на Самуиловите тврдини. За сценски погледи, одете низ Националниот парк Галичица до близкото Преспанско езеро и уживајте во вечерно крстарење со брод до ресторанот Острово, сместен до изворите на Дрим и манастирот Свети Наум, посочува авторката на статијата Михаела Тримбал. Покрај Охрид, останатите 5 места кои треба да се посетат според авторката на статијата се и Призрен во Косово, Белград во Србија, регионот Трансилванија во Романија, Химара во Албанија и регионот Херцеговина во Босна и Херцеговина. Инаку, ова е втора статија во рок од 2 месеци во која Охрид и Македонија се споменуваат во престижниот магазин Vogue, кој излегува од далечната 1892 година. Предходно во октомври, Vogue објави репортажа за Македонија, опишувајќи ја како идеална дестинација за храна, каде луѓето се едни од најгостолюбивите на светот, а природната убавина го одзема здивот. За градоначалникот Никола Баграчевски, тоа што Охрид е се позастапен во светски познатите магазини, списанија и телевизии, не е изненадување. Вели дека мерките кои што ги презеде локалната самоуправа и владата на Република Македонија вродија со плод, па така бројот на туристи во Охрид е во постојан раст, а проширена е и туристичката сезона. Ние во овие изминати скоро 4 години се трудиме да направиме голем број на нови содржини, настани и активности со кои што навистина и сметам и дека нескромно е да кажам дека успеавме, дека веќе не зборуваме за една туристичка сезона од 40-тина дена, колку што беше половина на јули, да речем две третини од август, онака како што бевме навикнати да зборуваме за туристичка сезона во Охрид. Туку успеавме во изминатите неколку години, заедно со сите оние чекори што ги презеде и владата на Република Македонија и локалната самоуправа во Охрид во делот на промоција, маркетинг, поддршка, субвенции, во делот на туризмот, да донесеме гости кои што ќе бидат распределени во целиот дел на годината, значи да организираме настани и случувања кои што ќе бидат поттик, односно атрактивни за гостите да доаѓаат во тек на цела година. Направивме еден тренд во кој што гостите во Охрид почнаа да доаѓаат во било кој период од годината, секако не со интензитет во сите периоди на годината, меѓутоа успеавме да направиме еден континуитет и да зборуваме за успешност на одредена туристичка сезона, согледувајќи ги резултатите од цела година, а не само во 40-тина дена, како што беше некој пат. Сојузот на стопански комори на Република Македонија со силна поддршка за формирањето на технолошки паркови. Според извршниот директор на Сојузот Митко Алексов, технолошките паркови се практично спој на науката, државата, планските региони и приватните инвеститори, а го забрзуваат процесот на модерното предприемништво, го возможуваат растот на стартап бизнисите и придонесуваат за стопански развој базиран на знаење.
Формирањето на технолошки паркови представува иннина за развој на македонската индустрија и економија, вели извршниот директор на Сојузот на стопански комори Митко Алексов, кој нагласи дека Сојузот силно ја поддржува ваквата идеја. Алексов смета дека Македонија треба да се насочи кон етаблирање вакви паркови кои ќе представуваат средина што привлекува домашни и странски инвестиции. Стоиме на ставот, сигурни сме дека во таквите технолошки паркови доминација добиваат знаењето и иновативноста за сметка на суровините, енергијата и физичката работна сила. Значи, во тие технолошки паркови пред се произведуваат производи кои се со повисока додадена вредност. Значи, дали станува збор за електроника, микроелектроника, наноматеријали, биотехнологија, генетски инжиниринг, IT, информатички технологии. Според Алексов, технолошките паркови придонесуваат за зголемување на производството, зголемување на продуктивноста, намалување на невработеноста, зголемување на животниот стандард, а ќе придонесат и за поздрава животна средина. Овие технолошки паркови привлекуваат и домашни и странски инвеститори. Така да тоа се едни планови кои би требало, ете, планските региони да ги отпочнат како иницијатива, а ете, ние Сојузот на стопански комори преку нашето членство, преку компанији, некако да постои таа синергија за соработка. Технолошки паркови има во соседните држави, но овој модел е повеќе развиен во Европа, односно централна, а он неодамна и во југоисточна. Може да функционираат како акцелератори или инкубатори. Поради големата понуда на станови и малата побарувачка, Агенцијата за катастар и недвижности во наредниот период очекува благ пат на цената на недвижностите. Според директорот на Агенцијата за катастар и недвижности, во моментов има 2842 станови кои се непродадени и се нудат на пазарот со недвижности, а во тек на градба се 7969 станови, што е за 278 непродадени станови и 2862 стана повеќе во споредба со првиот квартал од 2016 година. Се очекува благ пат на цената на недвижностите. Ваквите прогнози според првиот човек на катастарот на Република Македонија Славче Трпески се поради малата побарувачка наспроти големата понуда на станови и во вториот квартал годинава. Агенцијата за катастар и недвижности во наредниот период очекува да доколку продолжи растот на понудата, односно зголемувањето на бројот на новоизградени станови со ова темпо, да дојде до благ пат на цените на недвижностите како резултат на намалената активност на пазарот на недвижности. Агенцијата во периодот април-јуни регистрирала близу 11.000 изградени и станови во градба, што значи раст во однос на првиот квартал. Во овој квартал, односно во овој квартал, согласно податоците од електронскиот катастар, имаме 2842 станови кои се непродадени и се нудат на пазарот со недвижности, додека во тек на градба се 7969 станови на целата територија на Република Македонија. Во првиот квартал од 2016 година беа регистрирани 2564 непродадени станови кои се нудеа на пазарот со недвижности и 5107 станови кои беа во тек на градба. Доколку ги споредиме овие два квартала, забележуваме раст на непродадени станови за 278 стана и раст од 2862 стана кои се во тек на градба. Како што покажува регистарот на цени, најпродавани станови во земјава се од 45 до 55 квадрати. Свети Никола е една од најпопуларните и најпрославуваните слави во Македонија. Многу семејства ја празнуваат оваа посна слава во чест на светецот Никола, заштитникот од несреки, патронот на голем број куќи во земјата. За неа се карактеристични посните јадења, трпезата на свеќа и дружењето со најблиските. Свети Никола е една од најголемите слави прифатени меѓу христијанското население во Македонија. Светецот Никола, заштитникот од несреки, е патрон на голем број куќи во земјата. Славата почнува да се празнува со вечера на 18 декември за најблиските од семејството. Пред да стигнат гостите, доаѓа поп кој ја благословува славата и семејството. Кај многу семејства празнувањето на славата се пренесува од колено на колено.
За славата се карактеристични постите јадења, трпезата на свеќа и дружењето со најблиските. Свети Никола умрел на 19. декември 343 година. Погребан е во Соборната црква Мирликијска митрополија, а кон крајот на 11. век, неговите мошти се пренесени во Бари, во манастирот Свети Јован Претеча. По црвениот плашт и билата брада подсетува на денес модерниот приказ на Дедо Мраз. Верските аналитичари подсетуваат дека Свети Никола е најран светец и е славен во цела Европа, без многу поврзаност со современиот Дедо Мраз, истакнувајќи дека денешниот Дедо Мраз е нерелигиска и нехристијанска копија на Свети Никола, но децата се едно му се радуваат. Причината за неговата популярност треба да се бара во самата личност на Свети Никола, кој целото богатство наследено од родителите го разделил на сиромашните, старите и на немоќните. Во народното паметење овој лик останал како заштитник на патниците, посебно на оние што патуваат по вода, но и по тоа што како за време на животот, така и по смртта ги помагал сиромашните, ги заштитувал затворениците и неправедно судените, ги откупувал робовите и ги пуштал на слобода. Во животот на нашиот човек посебно значајно место има Свети Никола Мирликиски чудотворец, кого многу семејства го сметаат за свој домашен заштитник и со домашни служби и со многу обичаи го празнуваат неговиот спомен. Иако повеќе се празнува денот на неговото упокојување, празникот попознат како Зимски Свети Никола или Свети Никола Зимен. Сепак внимание му се посветува и на денот на пренесувањето на моштите на Свети Никола од Мир во Бари на 22 мај, празник меѓународот познат како Летен Свети Никола. Два златни медали за студиото за танц Бах од Струга на меѓународниот танцов надпревар Скопје Опен 2016. Двете први места Баховки ги освоија во силна конкуренција меѓу светски познати танчери од Романија, Италија, Хрватска, Словенија, Турција и многу други. Студиото за танц Бах од Струга освои два златни медали на меѓународниот танцов надпревар Скопје Опен 2016. Овој голем успех се должи на напорната работа на сите членови од ова студио, кои неколку месеци се спремаа за овој голем надпревар. Ева Поповска од студиото Бах истакна дека е големо задоволството да се биде дел од надпреварот и да се освојат две први места во силна конкуренција. Учествувавме на надпреварот Скопје Опен со две точки во две различни категории. Едната категорија беше јуниори, а другата возрастни, и со двете точки освоивме прво место во, можам да речам, тешка конкуренција. И бевме забележани исто така како едни од најталентираните учесници на надпреварот. На овој надпревар учество зедоа светски познати танчери од Италија, Романија, Белгија, Грција, Кипар, Унгарија, Словенија, Турција, Египет, Бугарија, Хрватска, Србија, Босна и Херцеговина, Македонија и други. Јуниорите се надпреваруваа со хип-хоп, а возрастните со стрит денс. Чувството е неопишливо стварно и сепак е тоа едно незаборавно искуство и иако не е надвор од државата, сепак е многу одлично чувството да си државен шампион. Студиото за танц Бах во моментов ги привршува подготовките и за нивниот предновогодишен настан Моден ден, кој ќе се одржи во петок на 23 декември во Струга. Коалицијата на младенски организации Сега во Струга одржа конференција за евалуација на имплементација на новиот индекс за детски права, кој основните училишта го имплементираат на почетокот на 2016 година. Конференцијата е во рамки на проектот Имплементација на Конвенцијата на правата на детето во Република Македонија и таа се реализира заедно со директори и представници на тимовите за имплементација на индексот за детски права од 9 основни училишта од Република Македонија вклучени во проектот. Индексот е алатка која е од посебна важност за унапредување на правата на детето во училиштето и како тако вклучените училишта ги прави да бидат чекор понапред од останатите во подобрување на детските права, изјави извршниот директор на коалицијата Сега Зоран Илиевски.
Коалицијата на младински организации сега од 2010 година го спроведува проектот имплементација на Конвенцијата за правата на детето во Македонија со поддршка на Детската фондација Песталоци во 10 основни училишта и 9 средни училишта од Прилеп, Битола, Охрид, Струга, Дебар, Гостивар, Тетово, Куманово, Штип и Кавадарци. Коалицијата на младински организации сега е формирана во 2004 година со цел да придонесе кон процесот на креирање и имплементација на Националната стратегија за млади на Република Македонија и да помогне во исполнување на потребите на младите. Коалицијата ја сочинува 26 членки. Студењето и непредвидливо време во текот на зимата често е главна причина за настенка, а сезонскиот грип е нешто што многу луѓе не успеваат да го избегнат. Најпрепорачливи чаеви во овој период за спречување на настенка како алтернатива се чајат од шипинка, кантарион, камилица, нане или јаглика. Топлите чаеви се задолжителни при лекување на грип и настенка. Причината е дека го загреваат телото, помагаат да се испотите, ги ублажуваат болките во грлото, спречуваат дехидрација и го полнат организмот со корисни материи. Акцентот е на здравата конотација на чајот во овај период, ги истакнуваме како некој здрав напиток, но сепак, јас би кажала дека чајот треба да го сватат и како едно задоволство, една релаксација, каде едноставно ќе се препуштите на мирисот, на вкусот на чајот, ќе се препуштите на тоа да го почувствувате мирисот и топлината на капката, што значи здравје. Нутриционистот Весна Петровска топло ја препорачува употребата на чајот, и тоа не само при настенки и грипови, туку секојдневно. Тука имаме зелени чаеви, имаме секакви чаеви за имунитет, што во овај зимски период многу добро ќе ви ја надополнат вашата енергија едноставно. Ќе имате повеќе енергија, ќе бидите поотпорни. Па сето оно што нас не плаши со инфекции, со инфлуенци, сето тоа ќе остане нешто непознато за вас. Само ако имате толку доблес во душата да го сватите чајот како нешто што треба да биде ваше секојдневие. Најпрепорачливи чаеви во овој период за спречување на настинка се чајот од шипинка, кантарион, камилица, нане или јаглика. Од спортот во дневникот на регионалната УДВА телевизија издвојуваме. Нашата најмлада пливачка Надеж Мали од Василиј Топаловски зеде учество на меѓународниот пливачки надпревар во Ниш. Василиј Топаловски успешно се представи на меѓународниот надпревар по пливање Свети Никола, кој овој викенд се одржува во Ниш, Република Србија. Василиј вчера го освои третото место во категорија 100 метри слободно, а денес освои второ место во категорија 50 метри. Неговите родители гордо го поддржуваат ова младо момче, кое се надеваме дека во иднина ќе стане наредната пливачка гордост и успешно ќе го представува Охрид во светот. Во дневникот на регионалната ОДВА минути за временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следавте првото издание на Дневникот. Останете на нашата програма и имајте пријатно попладне.